Здравајте, дечки, Лак со вас, ние денеска снимаме мим ревју. Мим ревју, значи, ќе реагираме на вашите мимови, уствари, што вие сте пратиле на мојот Дискорд сервер. Одамна немаме реагирано на мим ревју. Не знам зашто не гледам во камерата, гледам десно во мониторот. Те ма боле корот за тоа. Кор ме, двор ме, а пичката статива. Добро, а кај беше третата? Ггне неа. Значи, дечки, доколку сакате да бидете поздравени во наредно видео, пишајте во коментари хештег ггне неа. А во ова видео поздрав ќе добие тука. Е, така е. Ај сега да не одолговлечувам, да преминеме на мим ревју. Students need 6 to 8 hours of sleep schools. Мислам, of sleep и као school. 6 минус 8 минус 2. School. This was all a trick. I deceived you. Fuckboy, softboy, e-boy, Pablo. Не го сфатив. When you're going to invade Iraq, but the boys want nuggies. И застана до McDonald's да си чопнат нешто. Me paying a lot of money for online courses. My FBI agent getting for free. Јасно. Али не мора да плаќаш, мислам, можеш и ти for free да ги имаш ако си паметен малце. Опре царе. Солар, не знам што е ова, валјда некое светло, што знам, за да грее фул или не знам што е, и бура со вода. Не е паметно. Демек Тоби Флипс ти зголемуе цицките. Затоа јас немам Тоби Флипс. Трово за стримови и YouTube за стримови. Не сфатив. Иначе на брзина и вртам, пошто има многу, да ви кажам. Lucky Android phones. Вате јака. Пошто цел живот се бафтам со Android телефони и едвај чекам iPhone да си земам и правејте ше повеќе мимови за Android и за iPhone и да ме дупте малце така. Пошто не можам да се замарам веќе со Androidi. Јај го, ми се пълне E3 2017, Android ми е тоа. Некој си пулпет, не знам, ја ти уште един Android. Ја ти уште един Android, А20. Значи, ќе се манат ли веќе од главата или нема да се манат? Значи, оставејт ме! Наскоро iPhone, солза и смеа. Не, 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 не. Гевгелијски селјаци. Не, искрено добар серијал беше Гевгелијски селјаци, јас мислам ти као, мачеше окто. Јас мислам ти доста добри епизоди и прегледи искараме на Гевгелијски селјаци. Which kid were you in school? Куда бате, дефинитивно. Значи, уште шо немах под мојата клупа, најискрено да ви кажам. Шо немах. Кога Лаки игра Among Us со јутуберите и кога ќе почне партија, само зборот. Will you shut up, man? Така е, значи не можеш да играеш, значи не можеш да играеш бата Among Us, а од позадина бо, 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 еј, јас сум тука, че, јас уште толку челендж имаме, јас уште волку и се правиш наудрен демек ти не си импостерот. Ама јас сум паметен бата, уште одма ги осеќам кои се импостери. Затоа се молам јас да не се паднам импостерот, сите ќе ги изгазвам за една минута време, нема да ми треба. А кој ако се падне некој импостер, одма го изгазвам. Кога Лаки ќе види во чат дека некој има iPhone 7 Plus за 90 евра. Молим? Молим? Океј. Ќе се видиме, бате, летто. Ќе се видиме летто, тогаш да видам шо мимови ќе правите, да видите кога ќе имам iPhone 11 Pro Max. Е, да видите. Смеајте ми се сега, ама јас жими мене ви кажувам дека ќе земам iPhone 11 Pro Max. Слушајте ме зборот. Кога Лаки ќе види дека некој чува мана од Трово за да му даде на Гух, а не на него. Не се загубувај, да, ем. Не се губи, бе, да, ем. Дај ме на мене. Стариот компјутер на Лаки? Лаки. Демек, кога го ебум, сваќаш, као, веќе имам нов, 2000 евра машина. Dead Live Pro, Noob Pro, еми што треба да пише на Pro? Gamer. А што треба да напише на Noob? Ајде, мислам на Pro, ако веќе не е точно Noob. Џери на Лаки мачето. Какво е голево, ова бате Џери ќе шмукне на ова. His controller, the controller he gives you. Значи, секој пат кога одиш бате да играеш, секој пат бате кога одиш да играеш дека некој другар или дека било нешто шо как, секој пат играе на салам контролер, а на теб ти дава некој со дробан, излупан цел, со гребан, за шо? И после кога ќе ти каже, еј, ката и шомарих 4-5-0, а, мојот контролер така беше, вака, а, џабе твојот контролер, не знаеш да играеш, слаб си, а он ти дадел бате кантарија. Мишот од тука така, сваќаш? Не, мишот од позади лаптопот. Да, секој пат така правев кога имах лаптоп. Секој пат. Каблите од позади, не сакам тука пред мен да ми се пикаче. Стави во едно тенџере една чаша ориз и три чаши вода. Добро, а после? Така да, се надам дека ви се допаднаа мимовите, доколку сакате да има уште поинтересни и смешни епизоди, се што треба да направите е да влезете на мојот Дискорд сервер, ете ви линк, тука некаде, имате и во дескрипција, влезете во собата мимс, ставете мимови, а јас ќе реагирам на вашите мимови. Така да не заборавајте дека и овој серијал се уште постои на мојот канал, доколку сакате заедно да се смееме, објавувајте мимови, а јас ќе реагирам во некое друго видео, после една недела, валјда, не знам, а до тогаш, чао.